можеме да најдеме си кои треба да... 22 годишната Елена Стојчевска е една од неколкуте млади луѓе кои останаа да живеат во пелагониското село Гнеотино. Девојката денеска дојде во малата загушлива просторија во некогашното селско училиште, каде се наоѓа избирачкото место 162, за да го оствари своето право на глас. Очекува да биде слушнат гласот на младите и да бидат исполнети нивните барања за подобар живот. А бараме подобар живот. Овде може имаме слобода, но ние далеко од градот и немаме никакви услови. Работа тука не можеме да најдеме, секој треба да има собствен бизнис, а во градовите одиме за работа. Највозрасните пак, кои ја живеат деветтата деценија од животот, велат дека гласањето е граѓанска должност, свечен чин, иако никој ништо не исполнил од нивните очекувања. Дали бевте на гласање? Бев. Го остварувате редовно вашето право на глас? Редовно го остваруваме, за бабата проверив. Не во список опишано. Што парно очекувате? Во Европа да влеземе? Абе ништо, јас за тоа не се разберам. Јас за селската работа се разберам, вака со стока се разберам. Имам и пензија, 20.000 имам пензија. Во селото кое некогаш имаше 300 жители, поголем дел од куќите се одамна напуштени, а овде масовно се населуваат штрковите. Денес има 30 жители, а 28 од нив имаат право на глас. Село Гнеотино во општина Новаци е едно од селата со најголема излезност, но овде има повеќе штркови отколку гласачи. Гнеотино припаѓа во општина Новаци, која е најголема по територија во државата, најмалку населена, но со највисок процент на излезност на сите изборни циклуси. На избирачкиот список во општината запишани се 2498 граѓани со право на глас, а во првиот круг на председателските избори на гласање излегоа над 71% од избирачите. И на овие избори гласањето се одвива без проблеми и со висока излезност. До сега гласачите што дојдоа на гласање, гласаја за двата избори, си ги знаат правата, знаат процесот на гласање како е, и интересно, претежно за овие помалите, е тоа што за нив е, како да речем, како традиција излегувањето, и редовно се излегувате истите луѓе, дотерани, средени, како за нагласање. Елена од Гнеотино и неизините пријатели остануваат со надеж за подобро утре. Воспротивно, за неколку години селото ќе остане сосема празно, иако е на чекор до Европската унија.